Идната година Радовиш планира да се гасифицира. Како општина изработи основен проект за изградба на секундарна дистрибутивна мрежа во градот во должина од 7 километри. Истата би била компатибилна за националниот гасовод или пак да работи по примерот во Струмица. Првиот човек на општината Герасим Конзулов вели дека ако до крајот на годинава не добијат средства од државата, тогаш целиот проект ќе го реализираат со собствени пари. Ние сепак како Радовиш сакавме да бидеме меѓу првите општини и сами си го финансиравме проектот. Доколку до крајот на годината нема некакви такви повици, јас сметам дека ќе најдеме решение од собствени средства да го изградиме оваа делница на секундарна гасификација. Проектот во моментот чини некои си 600.000 евра за изведа на оваа гасоводна линија. Гасификацијата станува приоритетот како во оваа општина се повеќе се уништува шумскиот фонд за огревно дрво, смета Конзулов, кој тврди дека во првата фаза ќе бидат опфатени јавните институции, бизнис секторот со можност за приклучување на домакинствата. Гасоводот е добра работа, гасот е многу поевтин од другите останати горива и за покрај тоа што ќе имат бенефит самите корисници на дистрибутивниот газ, ќе имаме и на некој начин и еколошка придобивка, бидејќи многу помалку ќе се користат енергенците од типот на дрво. Пред пандемијата со коронавирусот, министерот за транспорт и врски Сугарески каже дека и оваа година ќе биде ставена акцент на гасификација на државата. Јас кога ја спомнав гасификацијата прво за изворедно темпо на активност, изборувам за двата краци кои што се од Неготино до Прилеп, до Битола и исто така од Скопје преку Тетово до Гостивар, кој што оваа година очекуваме да завршат. Течи паралелно интерконекцијското поврзување со Грција, така да апсолутно не станува збор за слепо црево. Паралелно владата има донесена одлука во делот на јавно приватно партнерство на општините кои што треба да секундарната и терцијалната работа да ја завршат, така да апсолутно мислам дека нема слепо црево. Струмица е единствената општина од југоистокот која е гасифицирана. Радовиш е втората која изработи проектна документација за изградба на гасовод, а најави има и од останатите општини дека ќе работат на изработка на проекти за гасификација.